Балскиот лустер во Офицерскиот дом во Битола е демолиран, потврди директорот на Националната установа Завод и музеи Зоран Алтипармаков. Со тоа Офицерскиот дом во Битола, кој некогаш беше гордост на Битола и битолчани со сиот свој сјај на гламур, раскош и убавина, го изгуби единствениот зачуван украс од ентериерот. Алтипармаков исто така соопшти дека лустерот е неупотреблив и дека засега не се знае кој ја предизвикал штетата. Успеа да го уништат лустерот. Но од наша страна, значи, излезе екипа на увид, пријави до Управата за заштита на културно наследство, исто тоа е пријавено и до полицијата. Тоа е малце сега нешто што беше сочувано толку години после земјотресот Скопје, значи, беше еден човек, можеби незаслужен беше за него, Будимир Костучиновски, кој успеа да го спаси тој лустер и беше поставен во големата балска дворана на Офицерскиот дом. Ние во елаборатот за ревалоризација за Офицерскиот дом го кладовме дека е како заштитено добро внатре. За жал, се случи тоа што се случи. Гламурозниот лустер во Офицерскиот дом е дело на битолчанецот Будимир Костојчиновски, познат како мајстор Будо, поранешен електроинсталатер во Арама. Тој лустерот го направил со парчиња од отпад, останати од двата лустера што некогаш го краселе Офицерскиот дом во Скопје. Тие биле многу оштетени за време на земјотресот во 1963 година, па нивните делови собрани во сандаци завршиле на скопскиот отпад. По 10 години таму ги откриле воени лица од битолската касарна, па добиле идеја да ги склопат повторно во луксузно светлечко тело што ќе го краси битолскиот Офицерски дом.